Премиерот на Република Северна Македонија Димитар Ковачевски и високопартиско раководство на СДСМ, министри од владата, како и граѓани, активисти на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, вчера присуствуваа на трибина под мотото „Силно и одлучно“, која организира Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Претседателот на СДСМ и премиер Ковачевски дискутираше за мерките и политиките на СДСМ и актуелната владина коалиција и визијата за развој на државата во иднина. Пред 10 месеци ја презедов одговорноста да ја предводам проевропската влада во време на економска и енергетска криза. Македонската економија беше пред сериозен притисок од светската криза, а неизвесноста беше огромна не само во светот, туку најмногу во земјите како што е нашата, кои поминале низ транзиција, кои поминале низ општествени премрежја и кои повторно се најдоа после една долга пандемија во економска и енергетска криза која е присутна секаде во Европа. Ваквата средба со граѓаните беше можност одблизу да се претстават ефектите и мерките на власта, но и запознавање со барањата и проблемите на граѓаните. Ковачевски изјави дека енергетскиот систем е стабилен и дека има доволно ресурси за греење, а со последните антикризни мерки цените на основните прехрамбени производи се намалиле. Покрај премиерот и претседателот на СДСМ Димитар Ковачевски, на граѓаните на Кочани се обрати и претседателот на Општинската организација на СДСМ на Кочани Гоце Серафимов. Освен во Кочани, караванот „Силно и одлучно кон иднината“ се претстави пред граѓаните на Виница, Зрновци и Чешина во Облешево.